Очигледно на господинот Али Ахмети и кексите и гурабиите уште ги кашла овие две години и мислам дека паметот не му доаѓа и мислам дека никако не може да разбере дека времето на покривање на сопствената неинвентивност и неработење не може да го направите преку сеење на негативна енергија, страв и омраза помеѓу граѓаните. И трето, често пати слушам дека студенти протестираат, така натаму, така натаму. Сакам да кажам дека студенти обично протестираат за поквалитетно образование, за подобар студентски стандард, за подобри студентски домови, за поголема студентска стипендија или поголеми студентски кредити. За вие да протестирате за правосуден испит, треба јавноста да знае дека за да дојдете вие до правосуден испит, прво треба да имате завршено факултет, потоа неколку години да имате пракса и дури потоа да го остварите вашето право да го полагате тој правосуден испит.